што значи петочното прашање. Форум, прашање на денот, што сакаат да им порачаат граѓаните на властите, односно на политичарите. Што сакаме со ова, одлучивме, нели, во комуникација, и тоа многу брзо одлучивме, бидејќи Цивил е секогаш простор каде што граѓаните можат да си ги изразат и своите мислења, и своите прашања, и се што сакаат, никогаш не сме ги, секогаш сме ги зимале предвид. Некогаш ги формулираме прашањата и според одговорите на граѓаните, така што секој работен петок, нели, ќе има простор за граѓаните, посебен простор, не само простор, простор секогаш има, не да бидат тие прашувани, туку тие да поставуваат прашања, но и предлози или што и да сакаат, и пораки до политичарите, до власта. Веќе почнавме и имаше многу интересни одговори, јас баш ги прегледав. Да. Доста од нив беа, така, сега, тие се јавни, нема да ги, не се анонимни, јавни се. И граѓаните мислам дека се повеќе и повеќе јавно одговараат. Има многу, многу помалку има анонимни од на почетокот. И веќе почнаа да им порачуваат на властите или да работат, или да си одат, буквално со овие зборови.